Градоначалник не е само функција. Градоначалник е институција која работи за граѓаните. Токму затоа се кандидирам, бидејќи предизвик и чест ми представува да работам за вас, за моите сограѓани. Целото моје знаење и животно искуство сакам да ги ставам во функција на подобрување на условите за живеење во нашата општина, преку домакинско, одговорно и транспарентно работење со локалната самоуправа. Наш приоритет е давање шанса на секој сограѓанин и решавање на неговите најголеми проблеми и потреби. Бидејќи програмата со која ќе настапиме на локалните избори е изготвена врз основа на проблеми, идеи и проекти на секое населено место. Очигледни се проблемите во секое населено место. Дали неасфалтираните улици треба да бидат наше секојдневие? Дали канализацијата треба да биде луксус или нормална работа? Дали родителите треба да се плашат кога ги праќаат децата на училиште, бидејќи нашите деца се наша иднина? Досегашното недомакинско управување со локалната самоуправа ќе го замениме со управување посветено на решавање на проблемите на граѓаните. Најголемиот дел од проектите ќе ги реализираме во директна соработка со локалното население, за кое се однесува конкретниот проект. Управувањето на општината ќе го довериме на способни луѓе, кои ќе даваат посебен импулс на развојот на општина Василево.